Поранешниот директор на Бирото за јавна безбедност Љупчо Тодоровски и радникот му го напишал исказот на Хакја Зири, што точно да каже пред истражниот судија во врска со петкратното убиство кај Смилковско. Вака сведочеше Трето Венецијот Азири. Според неговите зборови, радникот замешал прсти за Зири да признае дека им помогнал на прво и второ обвинетиот Африм Исмаиловик и Алил Демири да избегаат во Косово, а по кој веќе шеста година поред Интерпол трага. На прашањето на судот, зошто тогаш дал еден исказ, а денес се премислил, истакна дека таа изјава ја дал под притисок, закани и уцени од страна на полицијата. Стравувал за неговиот и животот на своите најблиски. Според неговите зборови, му бил понуден лажен идентитет, пари, па дури за солништво во Холандија. Азири денес постојано повторуваше дека не се сеќава дали на 12. април 2012 година се сретнал со Исмаиловик и Азири, иако како што вели тој во исказот за кој тврди дека е лажен, признал дека им помогнал, како и тоа дека Исмаиловик му рекол дека убиле човек. Денес сведочеше дека дента си обработувал бавчата, а потоа заминал во џамија. На ова реагираше обвинителката Фатиме Фетај, која рече дека има многу нелогичности во неговите зборови, па побара Азири да оди на полиграф. Како е можно, со оглед на тоа дека обвинетиот рече дека бил изложен на тортура и чувствувал страф, за толку краток временски период да научи што треба да каже пред истражниот судија? Како што тврди тој, со оглед на тоа дека бил приведен на 1. мај 2012-та, а веќе на 2. мај 2012-та дал исказ. Предлагам да оди на полиграф. Ваквото барање на обвинителката го прифати и одбраната. Ја го поздравивме таквиот предлог, дури јас и мојот колега сакаме исто така тоа да го предложиме. Навистина сме на страната на специјалното јавно обвинителство, сакаме ние да се расведи како, значи како настан, да се види, дури да се детектираат виновниците во што е верувам. Меѓутоа се повеќе и повеќе произлегува, посебно по распитот на сите обвинети денес кога тоа се заврши, се солдираше. Тој стадиум се повеќе очигледно дека овие не се сторителите на овој грозоморен чин. Следното рочиште е закажано за 12 јуни, а ќе има сведоци. Судот претходно одлучи на прво и второ обвинетиот Африм Исмаиловик и Алил Демири да им се суди во одсуство, со оглед на тоа дека веќе 6 години нема ни трага ни глас од нив, но според обвинетите кои досега сведочаа, се кријат во Косово. Досега ниту еден од четворицата обвинети не признаа вина за кривичното дело за кое се товарат, а тоа е тероризам.